Со проект за окрупнување на земјоделско земјиште кој опфаќа 12 региони во државата, со изградба на комплетна инфраструктура по теркот на развиените земји, се опфатени оризовите површини помеѓу селата Спанчево, Соколарци и Чешиново, каде што нема други култури и каде предусловите за консолидација се речиси идеални. Стручњаците велат дека оваа мерка може да го препороди оризопроизводството и да го направи далеку поконкурентно на пазарот. Практично полињата ќе бидат на еден начин урбанизирани со симетрично оформени блокови, испреплетени со патишта и канали за наводнување. Таквиот начин на организација ќе овозможи неспоредливо поевтино производство од аспект на примена на агротехнички мерки, употреба на ѓубрива и пестициди, наводнување, поефикасна жетва и слично. Меѓутоа, една од главните препреки за реализација на истиот се менталитетот на дел од земјоделците кои не сакаат да се откажат од имотот што го наследеле од своите родители. При тоа присутни се и дилемите и сомнежите што ако на некого му земат повеќе, која е гаранцијата дека поединци нема да бидат оштетени, дали размената ќе биде правилна. Консолидацијата на земјиштето е неопходна, бидејќи структурата на нивите е исклучително неповолна. Повеќето се мали и расцепкани. Ако во нашата држава дури 90% од земјиштето кое го поседуваат земјоделците засебно е помало од 3 хектари, во развиените земји парцелите се со површина од 20, 50 и 100 хектари. Втор проблем е тоа што обработливите површини кај нас се расцепкани на 5 или повеќе парцели со големина од 2,5 до 6 декари и при тоа оддалечени неколку стотини или илјада метри и во различни катастарски општини. Неправилната форма на нивите, особено ризиштата, кои се уште порасцепкани, додатно ја комплицира обработката и ја ограничува употребата на современа механизација. Сепак, процесот на креирањето консолидацијски план е на тешкиот дел, бидејќи базира на желбите на сите сопственици на парцелите што се предмет на окрупнување, при што минимум 70% од нив треба да го прифатат. Постапката почнува со проценител кој го утврдува квалитетот, вредноста на земјиштето, а продолжува со геодет кој врши примери планирање на распределбата на парцелите, односно планирање на новата окрупната местоположба на парцелите. Конче е првата општина во која се спроведе процесот на окрупнување, при што се окрупнија 201 парцела или 28 хектари, а со процесот беа опфатени 26 учесници земјоделци и државата. Проектот започна во 2014 година со подршка од ФАО, а потоа продолжи со помош од Европската Унија.